Владата во август повторно ќе прогласи енергетска кризна состојба, потврди министерот за економија Крешник Бектеши. Ова ќе се направи за државните електрани да можат со 100 милиони евра од ДЕБОР да купат струја, мазот и јаглен и да ги задоволат потребите на граѓаните. Планот е сите 3 блока во Рек Битола да бидат во функција од октомври, да работат и Осломе и ТЕЦ Неготино и да има доволно гас и мазут за топланите, особено бидејќи ЕСМ неверојатно ќе го преземе парно грејењето во Скопје. Бектеши алармира дека зимата ќе биде претешка, а цените на енергенците непредвидливи. Се разгледувало и опцијата за рестрикции за струја за администрацијата. До тоа сепак не би требало да дојде, освен ако некоја соседна земја не го забрани извозот на струја. За опасноста рускиот газ да секне и за Македонија, рече дека земјава во никој случај нема да плаќа во рубли, а со писмо до Бугарија се правеле напори да се убеди Газпром да ги ослободи цевководите и за газ од други држави. Тоа ќе зависи во ослободување на капацитетите во бугарската страна и договорот што го има Булгартрансгаз со Газпром. Ако тие капацитети се ослободуваат од страна на Булгартрансгаз, ние сме подготвени да се снабдуваме со природен газ од други извори, вклучувајќи го и Азербејџан, но и ЛНГ терминалите, било тоа во Грција, било тоа во Турција. Бектеши индиректно рече дека ќе нема кој знае каква помош за бизнисот. Се работело за само 4500 фирми кои биле на слободниот пазар, вели тој. Според него, за 67.000 фирми имало цена од околу 200 евра за мегават час, што било поевтино од сегашните 450 евра по кои се тргува на унгарската берза, па смета дека не биле до толку загрозени. За индустријата е околу 200 евра со новата одлука на РКЕ, но тоа е дупло помалце од цените кои се на слободен пазар. Во нашата држава околу 4500 компании моментално се на слободен пазар. Ја денеска ќе имам состанок со Стопанската комора во делот на енергетиката. Истото ќе го направи премиерот Ковачевски и секако дека повеќето од нивните предлози веќе се реализираат. Првиот човек на Стопанската комора алармираше дека бизнисите се пред колапс и дека поради превисоката цена на струјата многу компании се пред затворање. Веќе имало најави дека некои од нив ќе почнат да го намалуваат производството, а во краен случај, ако државата не помогне, ќе стават клуч на врата и ќе ги отпуштат вработените. Велат на компаниите во другите земји им било полесно бидејќи имаат каква таква субвенционирана цена на струјата и тоа од домашно производство.